Книгата на Ено, напишена в Македония. Останете до край на видеото да видите защо се плаши църквата от най-мистериозната и най-светата книга в човешката история. Библейските референци, според Библията на Енох, е потомък на Адам от седмата генерация. Той бил жив отнесен на небото и това е запишено в Битие 5, глава 24. Там опишува, Енох одеше со Бога. Освен Енох, само пророкот Илия, или познат како Свети Илия, бил запишен од луѓето во Стариот Завет. Се вели дека Енок добил различни откровения од ангелите и од самиот Бог на патот кон небото. Книгата на Енок е цитирана и во новозаветното послание на Јуда. Книгата на Енок започнува со предупредување до целото човештво и со паднатите ангели кои ја направија земјата во дом за разврат, крвопроливање и магии. Кој бил Енок? Би можеле да го резимираме животот на Енох на следниот начин. Одел лично со Бог. Тој сведочел за Бог. Тој бил однесен кај нашиот Бог, лично од нашиот Бог. Енох е една од попознатите личности во Стариот Завет. Тоа е затоа што тој е единствениот заедно со Свети Илија кој не умреле. Тој бил однесен во рајот на 365 годишна возраст. Меѓутоа, Енох не зазема голем простор во Библијата. Оно што се известува за него е од најголем интерес. Затоа е вредно поблиску да се следи кратката биографија на Енох. Книгата на Енох, која веќе ги предпоставува традициите содржани и во етиопската книга Енох, првично била напишена на тогашниот јазик. Денес е достапна само на црковно-словенски, а се верува дека е напишена околу 300-та година пред новата ера во Македонија. Барем на тоа укажува богомилскиот Либер Лонис, дело што дошло во Северна Италија од Македонија и содржи различни алузии на словенскиот Енок, ракописно потврдување на овој текст започнува дури во 14 век. Западниот свет дознал за постоењето на ова дело дури на крајот на 19 век. Иако тука беа вклучени бројни постари традиции, например од етиопскиот Енок, делото покажува кохерентна структура. Из цело дело, како што покажува, темите за мудроста и етиката се во преден план. Книгата на Енох е отстранета од еврејските и христијанските библиски записи во првите векови од новата ера. Некои од истражувачите предпоставуваат дека ова е оригиналната книга, од врските со македонската филозофија и со Александар Македонски. Оттаму книгата допре до круговите на еврејските мистици, како и кај христијанските теолози. Книгата на Енох открива многу тајни за кои црквата молчи или намерно ги крие. Неговата лоза на Енох е Јуда 14 вели и Енох седмиот од Адам, бројеќи го Адам и прадедо на Ноја исто така проракуваше за нив. Зошто се користи додатокот седмиот од Адам? Зарем Енох не би бил доволен? Од друга страна рече се и да немало град што го носи името Енох. И тоа е многу поважно. Немаше да биде доволна ни спецификацијата седмиот Адам, без додавање на името Енох. Енох пророчки сведочеше за Господ Исус Христос, изборуваше за судот што тој еден ден ќе го изврши. Таткото на Енох се викаше Јарет. Во ова зло време неговиот татко го нарекол својот првороден син Енох, што значи иницира. Ова име беше многу соодветно, бидејќи духовниот увид го црпиме од пророќството на Енох. Енок бил главен на сите архангели и бил директно од Господ Бог поставен на таа позиција. Енок се оженил. Раѓањето на правородениот син Метузалем ја означил решавачката пресвртница во животот на Енок и тогаш тој започнал да оди покрај Бога. Новороденото дете може би му било посебно сведоштво за големината и добрината Божија. Тој исто така ја почувствувал својата нова одговорност и може би се чувствувал малку беспомошен. Во секој случај, тоа би било причина од тогаш да го води својот живот со Бога. Дали тоа важи и за нас? Самата прилика не е толку важна. Главната работа е да почнеме да чекориме по патот на Бога. За него пишувале многу црковни свештеници, како например Јустин Маченик, Ириней, Климент Александриски, Ориген, Тертулијан и многу други, кои зборувале и пишувале со почит према Енох. Во книгата на Енок се окажува и западнатите ангели како сгрешили на земјата, бидејќи почнале да се женат со жени од нашиот човечки род и почнале да им откриваат небесни тајни за кои човечкиот род не бил подготвен.
Некои мислат дека името Метузалем значи тој умира и доаѓа. Ако тоа е точно, тоа би било многу значајно, бидејќи тој починал истата година кога била поплавата. И ако потопот така бил поврзан со неговата смрт, тоа е убаво сведоштво за Божијата долготрпеливост. На крајот на краиштата, Метузалем живел 969 години и е најстарата личност запишана во Библијата. За забраната на книгата на Енох најверојатно влие и фактот што таа содржала пророштва и за Исус Христос. Исто така книгата на Енох опишува и западнатите 200 ангели на чело со Семјазас, како се заколнале дека ќе се женат со човечки жени и како настанале нефилите или познати како джинови, и тогаш настанало пекол и хаос на земјата. А исто така Азазил намерно ги учил луѓето како да прават оружје за да можат меѓусебно да се убиваат. Тој им ги покажал и другите скапоцени материјали кои водат до материјално богатство и поради тоа богатство почнале меѓусебно да се убиваат. Па така многу луѓе залутале по тој пат и завладеало безбожество, блуд и зло. Па затоа Господ Бог го направил потопот, па испратил еден од своите ангели да го предупреди Ное да се сокрие и дека потопот ќе уништи цела земја поради гревовите на луѓето. Неговата промена, додека Енох одел со Бога, се спомнува два пати. Така Енох се издвојува од другите личности споменати во Битие 5, за кои редовно се вели, и Енох одеше со Бога, откако се роди Метузалем. Тој не е само што живееше, како сите други, туку одеше заедно со Бога. Бог беше центарот на неговиот живот. Кој сака да оди со Бога, мора да исполни одредени барања. Еве, именувам три. Мора да има истата цел како Бог. Ако одиме во друга насока од Бога, не можеме да одиме со Него. Целите често може да се постигнат на различни начини. Ако сакате да одите со Бога, треба да одите по патот што Тој го замислил. Одењето по истиот пат не е доволно. Исто така мора да бидеме во чекор со Бога и да не трчаме напред или да заостануваме. Неговото пророштво. Пророштвото на Енох е првото изговорено од човечко суштество, колку што ни кажува Библијата. Овде го забележуваме оно што можеме да го видиме и во другите стихови. Нешто идно е представено како да е нешто сегашно или веќе минато, затоа што овде пишува Господ дојде да го изврши судот. И ако Господ уште не дошол да суди, причината зошто сепак е тука, под наводници дојде, е веројатно затоа што Бог сака да покаже дека е над времето и дека работите што ги одредил сигурно ќе се остварат. Неговиот декрет е сигурен, како и се што се случува во моментов или во минатото. Од една страна, пророштвото на Енох содржи благодатна порака, бидејќи тој зборува за светци на кои им е дозволено да го придржуваат Господ Исус Христос при неговото појавување за да го воспостава царството. Но вистинската содржина на неговото пророштво е судот што Господ ќе го изврши при неговото доаѓање. Вреди да се забележат неколку детали. Не само што ќе се изврши пресудата, туку и злите луѓе ќе бидат осудени. Ќе биде јасно дека судот е заслужен. Судот доаѓа во време на безбожност или нешто слично. Се споменува три пати. Острите зборови искажани против верниците од страна на безбожниците се сметаа за насочени против самиот Господ Исус и од сите груби зборови што безбожните грешници ги кажаа против Него. Без сомнение, Енок зборуваше за појавувањето на Господ Исус во моќ и слава. Сепак потопот беше еден вид претходно исполнување на тоа пророштво, затоа што потопот го зафати светот на безбожниците и ги уби сите освен 8 луѓе и тука ја покажува врската помеѓу потопот и престојниот суд. Дали црквата ја плаши тоа што ако луѓето ги имаат овие информации, би биле повеќе посветени кон Бога, или има некои многу незгодни информации за многу работи кои се зборува? Учиме од Енох, учиме од неговите патишта и зборови, но има и поука за нас во она што му се случи на Енох. Зошто Енок беше спасен од пред Божиот суд, потопот, и во него е тип на верници кои ќе бидат однесени на небото пред часот на искушение што ќе дојде врз целиот свет. Откровение 3, глава 10, кажува и за Солунијаните од Македонија, во глава 4, стих 17. Ова станува уште појасно кога ќе помислите на Ное, кој беше спасен од потопот, а потоа имаше нов почеток на исчистена земја.
Тоа е сликата на верниците кои се спасени преку престојната неволја за да влезат во милениумот. Книгата на Енох исто така кажува и за казната на грешните луѓе кои ќе ја платат казната, а исто така содржи предупредување за нас луѓето што не очекува во иднина и го опишува Божиот суд за сите недоследни и грешници према Господ Бог и што ќе им се случи. Има запишано во книгата и за некои многу чудни суштества со премногу напредна технологија која посетиле и уште ја посетуваат земјата кога они сакаат и како ја споделиле нивната технологија со хибридни потомци и како тоа било огромна грешка и штета за човештвото. Едно е сосема јасно, изгледа во книгата на Енох стои запишана судбината на луѓето и е сосема сигурно дека на некои луѓе им смета да откријат што пишува во книгата. За сега на нас останува да читаме меѓу редови и самите да ја откриеме вистината. Ви благодарам за вашето одвоено време. Доколку ви се допаѓаат вакви или слични теми, пишете во коментар. За вас може ништо не значи еден лайк, еден субскрајб или претплати се, кој е бесплатно, а за мене значи многу. Ви благодарам на вашата доверност.